гости на екипите од Бугарија, Плевенски Спортист, Водно Санс Партизан од Скопје, Прилепската екипа и Младост, нашата екипа. Ultimate Basket. Гостивар беше гости, играше против екипата на Пелистер од Битола, а екипата на Пелистер е составена од кошаркари на кошаркарски клуб Младост, Студент, Јуниор. Значи, ние имаме направена една заедничка екипа, под името Пелистер се натпреварува. Сега, наградите, ќе ги доделиме наградите. Сакам само да ви кажам дека наградите ќе доделат ваши поранешни кошаркари, другари. А тоа се кошаркарите на 1990 година. Инаку се тие освојувачи два пати на првенството на Македонија. Значи, единствена екипа од Битола и овој регион кои биле два пати по ред прваци на Македонија, и тоа 2003, 2004, 2005. Значи, поканувам Значи, ова е дел само од тимот, а другите деца се, нели се, имаме кошаркари во Америка, еден имаме во Словенија на студии, значи овие се деца кои студираат во Македонија. И сега, Кажи го Двајт Хауард дека се вика тој што е во Америка. Гледајте, ќе ви претставам по име и под презиме. За кога ги сретнете на улица, да знаете дека овие се беа кошаркари на кошаркарскиот клуб Младост и освојувачи на две шампионски титули.